Овој мај има многу активности од областа на сообраќајот, а Општинскиот совет за безбедност на сообраќајот е главен организатор речиси на сите. Неодамна бевме заедно со децата од детските градинки, од единиците, клоновите на Рада Поцева. Сега сме во основното училиште Тошо Велко Пепето, со нас е претседателот на Општинскиот совет за безбедност во сообраќајот Љупче Лазов. Љупче, за што се работи денеска? Убаво рековте дека мај месец е месец на велосипедите. Односно месец на сообраќајот, ако сакате, мислам, ако да додадеме. Имено се случуваат многу сообраќајни активности кои се во знак на популаризацијата на предсе на велосипедите и друго едукацијата на младите за поголема безбедност во сообраќајот. Денеска во училиштето Тошо Велко Пепето се одржува една од тие манифестации, а тоа е надпревар од областа на сообраќајот за основните училишта детски семафор, така се вика надпреварот, а за средните училишта е сообраќајно техничка култура на младите. На овој надпревар имат можност екипите од сите основни и средни училишта да ги покажат своите знаења во познавањето на сообраќајните правила и прописи, а и вешто возење на полигон. Еве сега присуствувате на полигон каде што децата ги манифестираат вештините на возење на велосипед и на мопед. Знаете, во безбедноста во сообраќајот покрај познавањето на сообраќајните правила и прописи и вештото возење е битно за да можеме да управуваме со велосипедот, односно мопедот добро. Инаку оваа манифестација е традиционална. Ја организираме претежно овој месец. Организатори се, како што рековте, Општинскиот совет, меѓутоа имаме и наши пријатели кои ни помагат за да го организираме што подобро овој надпревар, а тоа се пред се фирмата Кожувчанка и фирмата Горска, да, потоа локалната самоуправа, начело со градоначалникот и се разбира претседателот на Советот на општина Кавадарци. Јас им благодарам на сите што помогна овој надпревар да го организираме што поуспешно и се надевам, еве, на преварот е во тек, дека ќе помине во најдобар ред. Да го искористиме вашето присуство денеска, да ве прашаме, имате ли некои активности што на Советот му престојат наредните месеци, што би можеле вака во јавноста да ги најавиме? Советот за безбедност во сообраќајот, Општинскиот совет, работи според програма. Програмата содржи активности во текот на целата година. Ова активност сега, затоа што завршува учебната година, завршуваат и активности со децата, со учениците, заради тоа што наш таргет се децата, школите, соработката со нив и така натака. Да, секако. Малку ќе направиме пауза летото, а на есен пак ќе почнеме со едукација на учениците од основните и средните училишта, така да во текот на наредниот месец-два не планираме некои вакви активности со опфат на поголем број на училишта, деца, младина и така натака. Ќе се видиме на есен со една програма која што ќе за едукација на младите, која што ќе го опфати сите градинки, основните и средните училишта. Тогаш ќе бидете поканети и сакам да ви следите нашата работа и да ни давате поддршка во истата.